Традиционалниот фестивал Фолкфест Валандово годинава ќе се одржи на 20 и 21 септември на фестивалската сцена во салата Јанко Узунов. Како што изјави Иван Глигоров од општина Валандово, единствената причина поради која се одложи одржувањето на фестивалот беше воведувањето на забраната за емитување на македонска музика од страна на ЗАМП во 2016 година. По укинување на забраната од ЗАМП во 2016 година за неемитување на македонска музика, која беше една и единствена причина за неодржување на Фолкфест Валандово 2016 година, годинава, 2017 година, Фолкфест Валандово ќе се одржи во две фестивалски вечери, од која ќе биде ревијална вечер, на која ќе бидат отпеани стари победнички песни од Фолкфест Валандово. Финалната натпреварувачка вечер ќе бидат изведени 18 композиции, ново создадени македонски компонирани народни песни и плюс една ново создадена, ново компонирана македонска песна која е отпеана за Валандово. Според Глигоров, гласањето на фестивалот ќе се одвива како и претходните години, односно 50% од телевоутинг и 50% од стручна жири комисија, која ќе биде составена од еминентни стручњаци во македонската народна музика. Тој вели дека и оваа година очекуваат фестивалот да биде посетен од љубителите на македонската народна музика. Очекуваме и годинава, како и секоја година, фестивалот да биде посетен од голем број на љубители на македонската народна музика. И исто така, фестивалот ќе биде пренесен директно на Македонската радио телевизија како наш традиционален партнер и ќе биде изведен во живо со Народниот оркестар. Годинашново 32-ро издание ќе се одржи во организација на локалната самоуправа и Домот на културата 25 мај Валандово.